Yes, sir. I am Super Mercy. I am Vioni. I am Vinny. Yeah.
Почитувани роднини, пријатели, добро дојдовте на ова веселба по повод сунетот од Мерт. Сега ќе ги перчекаме најблиските, тие се Бетка и Дани. Идемо! Ей! Шо! А сега Амела и Сикел. А сега Ерджан и Арбена. Сега таткото Алишан и мајката Букурије. Сега Скендер и Гюльбадет. А сега, драги гости, сите да станеме да го пречекаме сунетлијата Мерт со еден аплауз.
Значи, драги гости, почнуваме со сајдисањето. Како прво играт бабата Букурије и дедото Скендер Наоро. Јоха! Oh,
На здравје. А сега играт таткото Алишан и мајката Букурије на Оро. Thank you.
браво, браво! А сега игра тетката Бетка и Дани Наоро. Familiata. Io sono vocal mia san san mes porgi mi valiu e terdi mi kerene maxal sen li meniu de gayalim kalbim bi kairis var.
Ja kao na kaške redinjo, cenil je zil ne nazalim. Сега играт Незир со фамилијата Наоро.
А сега играт Джеват и Аниш Науро. Значи одиме за Джеват и Аниш. Шо се научат в Австралија? Горе поздрав, Дони. Ајде, Джеват, ајде. Еде голем поздрав до вас. До Австралија. За Джеват и Аниш. Значи играт Ерджан со фамилијата Науро. Йоксул во калбија шан, шан мез горги ми жалим, ја терди би генене максал, селни мене уде гајали. Ya kalda kaç kere dünya seni yüzünden zalim. Yerine koymam kimseye var.
Ja kao na kaskere dinjo, sen ilje zilnen zaliv. Сега играт Осман со фамилијата Науро. Oh!
Meshëndet, a se ga igrat neshdet na oro. Da, znači se izvinuvame, samo ena minuta da gi prečekame maskite, pak je predložime za neshdet so familijata.
Zakir so familjeta na oro. Thank you.
Значи, драги гости, секој нека ги земи своите места, ќе се дели вечера. Почнуваме пак со сајдисањето, играт Чазим и Есма на Оро. Thank you.
А сега играт Седо со фамилијата Науро. Исто така, во честитката се придружуваат Зетот Сенат, керката Сендита, на својот брачет му честитат свадбата и за Зет да дочекет. Исто така, Фејме, муарем од Америка, исто така му честитат свадбата и за Зет да дочекет. Фала ви. Thank you.
zdravije. A sega igrat Suze i Jašar so familijata.
сега играт Бујар со фамилијата. Елевеј. Од Бујар со фамилијата му честита Цунетот и жела и за сет да си дочекат.
здравје. А сега играат Чамиле со фамилијата на Оро. Сега се наред да заиграт Сейхан и Анита од Струга. Так, типо, так, ти, так, типо, так, так, типо, так, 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 так,
Сарије. Значи игра Суска со фамилијата. Кочан со фамилија. Екрем, сите го знаеме, звани Кочан. Ајде. We'll be right back.
Sí. Da. A sega je momento da zaigrat našiot boss King Elvis. Ajde brat mi. Sada sa familijata.
مهما كنت بغي في قلبك كنت وياه.